Тој договор за добрососедство со Бугарија треба да се раскине. За да имате договор за добрососедство, треба меѓусебно да се почитувате и да се уважувате. Ние такво нешто немаме. Не може некој да ти биде добар сосед ако те негира како народ, ти негира потекло, ти негира јазик и така натаму. Нема што да бараме од Бугарија. Ти отидоа подалеку, дури за жал и Европската унија е на нивна страна. Сега Европска унија нас не критикува колку сме ги онеправдале бугарите во Македонија, а за македонците во Бугарија никој не зборува. А многу повеќе се македонци во Бугарија него бугари во Македонија, да се разбереме. И мислам дека нашите политички треба престанат да се омаловажуваат и нас да не омаловажуваат народот, тука едноставно ги прекинат преговорите со Европска унија и со Бугарија. Историјата ние историчарите ќе се докажуваме. Комисија не ни треба, комисијата работи под диктат. Еве ќе свикаме симпозиум, како сега што сме дојдени, да се собереме 10 души од Бугарија, 10 души од тука, да ги вкрстиме аргументите за кривиме, тоди па да видиме кој што е. А не некоја си комисија тамо што ти уопште нема ни еден што се занимава со средновековната историја, ти преговара за Кирил и Методи. И што мислите, што ќе донесат политичка одлука? Значи во таа комисија имаме само за турскиот период до Прва светска војна, но имаме ни за Втора светска војна, нити имаме за Средновек, нити за антика специјалист. Значи соберени се, да не речам партиски послушници, што не е добро. Треба да се слуша гласот на оние што се платени тоа да го работат. Цел живот сме го вложиле во историјата и сега некој да ни ја негира нашата историја. Не може тоа така. И тоа од нашите, ние од нашите патиме. Како може да подпишеш договор таков? Ќе подпишеме договор. Ќе подпишеме на двата јазици, на бугарски и на македонски. Ние немаме договор на македонски јазик што подпишува подпишен од бугарска страна. И записниците во таа комисија не ги подпишуваше доскоро затоа што бараше да бидат и на македонски и на бугарски. Тоа кажува се.